Можевме денеска да играме за пласман на светско првенство, ама наместо тоа играме пријателска. Република Ирска, Македонија. Или ајде подобро кажано, дуел помеѓу двете поразени екипи во баражите. После све што се случуваше за време и после натпреварот со Данска, заменувањето на Миовски, Трајковски незадоволен се прости од репрезентацијата, тешко дека можеме да се надеваме на позитивен резултат. 11 примени гола на последните два натпревари. За настапот со Данска и не треба да се зборува многу. Ќе има сигурно промени во составот, ама така да веројатно ќе биде кец. Ако сакате патриотски, подобро гол-гол. Имам уште неколку интересни предлози, бараш натпревари за пласман на светското првенство и пријателски натпревари. Ама пред да ги чуете, притиснете subscribe на YouTube каналот кладење.мк. Ајде, одиме со ред. Јордан, Нигерија, двојка и Перу, Хондурас, кец. Двата натпревари се пријателски и мислам дека ќе победат фаворитите. Косово, Турција, двојка. Ова е бараж за пласман на светското првенство. Косово победи во Словачка, Турција дома славеше против Романија. Мислам дека Косово сепак ќе почека за првиот пласман на светското првенство. Турција тепа. И уште еден бараш натпревар за пласман на светското првенство, ама интерконтинентален бараш. Конго, Јамајка, кец. Ова ќе биде можеби еден од најинтересните натпревари. Конго, Јамајка. Сепак Конго е многу поквалитетна екипа од Јамајка и мислам дека ќе тепаат. Ќе ги гледаме на светско првенство. Дечки, доволно се. Наредниве денови нема да има премногу фудбал, ама ќе најдеме по некој тип. Така да, се гледаме веќе утре. Ајде, чао.